Slušam kaj šumat, šumite, bukite. Slušam kaj šumat, šumite, bukite. Slušam kaj šumat. За народот кој со векови живее на парчево земја кое се вика Македонија, а самиот себе си се нарекува македонски, досега многу е пишувано, истражувано, снимано, како од автори кои просторно се далеко од Македонија, така и од автори кои потекнуваат од ова подрачје. И кај едните, кај другите се среќаваат податоци кои датираат од праисторискиот, старомакедонскиот, римскиот, ранохристијанскиот, византискиот, средновековниот македонски период, периодот од Отоманската империја, а и за денешниот. Но исто така, драги мои, за народот кој со векови живее на ова парче земја, која се вика Македонија, а самиот се нарекува македонски, за неговата борба за слобода, борба за создавање на своја држава, борба изразена преку многу знаени и незнаени битки, побуни и востанија низ вековите против завладувачите со Македонија, зборуваат и пишаните документи од многу учени луѓе кои датираат низ времето минато од првата половина на 17-тиот век, продолжувајќи низ 18-тиот, 19-тиот, 20-тиот и низ 18-те поминати години од што току започнатиот 21 век. Патувајќи неуморно низ Република Македонија во изминативе 26 години, посетувајќи околу 1700 села, муабетејќи со многу мештани од овие населени места, забележувајќи ги нивните приказни преку пишан текст, аудио и видео записи за нивните родни краишта, приказните за нивните родословски корени, приказните за многуте знаени и незнаени настани, борби, битки и востанија, кои во минатото се случиле во нивната околина, ме наведе на тоа, овие нивни устни преданија, не само да ги споредам со пишаните документи и артефакти кои датираат од многу старо време, туку и со пишаните документи и артефакти од многуте учени луѓе од 17-тиот, 18-тиот, 19-тиот, 20-тиот век, за да ги надополнам моите сознанија за времето кое одамно одминало, но и да посетам дел од местата, локациите, каде што во минатото се случиле овие настани, а се нераскрилив дел на историјата на Македонија и на македонскиот народ. Сето тоа, драги мои, што досега ви го раскажав, ме наведе да посетам некои градови, села, реки, долини, планински масиви, котлини, висолямнини, со желба да бидам на тоа место каде што се случила таа побуна, битка, востание од нашето поблиско минато. Се одлучив да посетам неколку региони, и тоа во Западна Македонија, каде што точно пред 114 години во тие региони се одвивале бурни настани. Тоа се регионите каде што е кренато Илинденското востание на 2 август 1903 година, на сам ден на Илинден. Се одлучив да го посетам Мавровско-Кичевско-Демихисарскиот до Крушевски регион, каде што се одвивале пред илинденските револуционерни настани, за да ги надополнам моите сознанија за тоа како се одвивале подготовките на востаниците на македонскиот народ од овој дел на Македонија по донесените одлуки на конгресите одржани во Солун во 1903 година и Смилево од страна на Македонската револуционерна организација за кревање на востание против Отоманската империја на сам ден на Илинден, а дел од тие мои сознанија и вие, драги мои, да се запознаете со истите преку аудио-визуелниот документарен запис.
Сето тоа што претходно ви го раскажав, неодамна го реализирав, додека престојував во Мавровско-Кичевско, Демихисарскиот Крушевски регион, каде што точно пред 114 години се одиграло Илинденското востание, поточно речено се одвивале подготовките на востаниците пред да биде кренато востанието. Моето патување низ Божиот и земен рај, низ незиното време и простор, низ незиното минато, сегашност и иднина, низ овој Божи и земен рај кој го создал Господ, а во овој Божи и земен рај, барем за миг ќе можете да уживате и вие, драги мои, и низ оваа репортажа, која овој пат беше срдечно поддржано од страна на членовите на којницата Мавровско-Горно-Реканска којница и од Кичевската којница, почитувачи на вредностите на Илинденската епопеја, кои облечени во комичка носија накојни тргнаа кон Крушево од црковниот двор на Вробенската црква Свети Никола, продолжувајќи до Мавровјанови, движејќи се покрај брегот на Мавровското езеро, до селото Никифорово, навлегувајќи во селото Никифорово и селото Маврово, оддавајќи почит на хероите Чеде Филиповски даме, на стреланите партизани кои во Втората светска војна ги дадоа за независна Македонија и на првиот поглавар на Македонската православна црква, Охридска архиепископија, господин Доситеј, накачувајќи се низ Јанечкиот превој и Галичкиот преслав, свртувајќи десно во правец на местото викано Тонивода, потоа десно од Тонивода, продолжувајќи по стариот Макадам, кој според некои пишени документи го изградиле во многу давнешно време македонските легии, кој Макадам криволесто се извива низ колоритните убавини, чии убавини природата од памтивека ги искала на Бистра планина, се до бачилото Салтаница, движејќи се по планинскиот Макадам, кој води во правец на бачилото Шулумница, кој Макадам натаму води во насока на бачилото Раштанец, каде што навлегува во Кичевскиот синор, ватаро на селото Кнежино, сејчејќи го манастирскиот имот на манастирот Крушино, упатувајќи се кон Кичево, каде што Мавровско-Горно-Реканската којница ја пречекаа граѓаните на Кичево, прикучувајќи се кон свечерото дефиле, предводено од Кичевската којница, упатувајќи се во Кичевскиот многовековен храм Свети апостоли Петар и Павле, главната градска црква во Кичево и по Божиот благослов што им ја даде на двете којњаници, Кичевското црковно наместништво во соборната Кичевска црква Свети апостол Петар и Павле, сега како единствена којница под името Кичевско-Мавровско-Горно-Реканска којница и Илинденски марш 2017, ја започнавме третата етапа од нашата цел кон Крушево, кон Мичкинкамен, од нашиот 250 километарски пат, по кој пат неколкуте топови пред 114 години изработени во Бигорскиот манастир за 8 дена биле навреме префрлени на боиштето во Крушево, каде што во манастирските записи што ги воделе монасите од Бигорскиот манастир за периодот од Господовото лето 1903, монасите тргнале во раните утрински часови по утринската литургија и по Божиот благослов што им го дал игуменот, монасите тргнале на пат на 27 јули 1903 година и го поминале за 8 дена, кој пат и тогаш, а и сега криволесто се извива низ колоритните убавини, чии убавини природата од памтивека и ги искала на Бистра планина, поминувајќи се до синорот на селото Другово, а оттаму преку селото Пополжани, навлегувајќи во селото Козица, родното село на македонскиот револуционер Јордан Пипјарката.
Почитувани мои, откако преноќивме во родното село на Јордан Пиперката, утредента рано во зорите, пред самото извесонце, Кичевско-Мавровско горно-реканската којница, движејќи се по сртот на Плакенска планина, се упати во правец на атаро на селото Белица, каде што во црковниот двор на црквата Свети Ѓорѓија мештаните срдечно не причакаа. Добар ден! Јас сум Сашо Миленковски Шуте, по потекло од село Белица, и веќе неколку години е дочекува и испреча коњаницата Кичевска, Мавровска и Демирхисарска, и чест ми е да секоја година продолжи оваа традиција и посакува среќно и безбедно да стигнат до Крушево. Поздрав за Македонија. Посакува да стигнат безбедно до Крушево и да дадат почит на нашите паднати херои за Македонија. Од ова село сте од Белица? Од Белица. Ви се радува ли душите што еве денес ќе ги пречекавте коњаницата што води за Крушево? Ни се радува. Престречни, јасно. Оваа коњаница оваа година поминуваме низ најреволуционарните места во Македонија, Кичевско, Демирхисарско и Крушевско. Во Кичево се спојавме со Мавровско горно-реканската коњаница и од тука продолжуваме заедно кон Крушево. Поминуваме во Козица, родното место на Јордан Пиперката. Продолжуваме низ сите населени места према Велмевци, каде што ќе одадеме достојна почит на гробот на Јордан Пиперката и неговите соборци. Од тука при Големо Илино одиме до Илинска црква, каде што преноќуваме. Од Илинска црква заминуваме до Славно Смилево, каде што ќе се поклониме пред гробот на Даме Грујев и неговите соборци, каде што исто така преноќуваме, а наредниот ден одиме кон славното и опеано Привилци. Од Привилци стигнуваме во Крушево, каде што заедно со сите други коњаници ќе оддадеме почит на сите наши дедовци и прадедовци кои ова што денеска ние го врвиме било него секој невија. Посакувам на сите овде што дојдовте, добродошлица. Влеговте едно голема почит до вас, пошто ја посетивте црквава, и ви посакувам да го продолжите патот до последната дистанца до која што планирате да појдете, со голем благослов од Бога, со здравје и со добро да заминете. Значи, ја предводам во моментов коњаницата Мавровско горнореканска. И моментално се наоѓаме пред црквата Свети Ѓорѓија. Село Белица. Овој пат, со помош на Господа, ќе го изјаваме до славно Крушево. И едно како да завршам оваа мисла, многу сум благодарен на домаќините што ни овозможија едно добре дојде, а пред се на домаќинот на селово Миленковски Саша. Ви благодарам на сите и чест ми е и секоја година да јаваме и секоја година да го посетуваме. Ова се работи за Македонија. Ви благодарам на сите. Почитувани мои, откако мештаните на селото Белица на Кичевско-Мавровско горнореканската којница и посакаа среќен пат до Крушево, патот го продолживме до Кичевското село Велмевци, родното село на војводите Ванчо Наумов и Симеон Смилев,
поточно речено кон вечното почивалиште на македонскиот револуционер Јордан Силјанов Пиперката, оддавајќи му почит нему и на другите херои од неговата чета кои почиваат на ова место. Илинденците не биле само обични луѓе, тие биле джинови на македонската природба кои што ги дале своите животи затоа што верувале во себе, верувале во својот народ, верувале во својата земја. Овие славни илинденци, овие луѓе кои што ги положиле своите млади животи за подобра иднина на својот народ, имале една девиза дека да живееш значи да се бориш. Имено робот се бори за слобода, а слободниот се бори за совршенство. Да се бориш значи дека има шанса или да добиеш или да изгубиш. Меѓутоа, ако не се бориш, тогаш предвреме си подпишал капитулација. Големото дело на илинденците кои што го оставиле зад себе, практично представува една непресушна инспирација, еден патокас и еден светловод за сите генерации кои што доаѓале после нив. Илинденските идеали биле патокас на сите генерации по овој славен историски период за македонскиот народ. Ние треба да бидеме горди што имаме од кого да се инспирираме, кого да го прославуваме и на кого да му се поклониме за ова што денес го имаме и ова што денес го живееме. Ние денес како генерација сме одговорни за почитувањето на илинденските идеали, меѓутоа и за сегашните и за идните генерации. Илинден представува светл датум не само како историски момент, туку и како духовен и национален празник на македонскиот народ, затоа што практично тој го изразува символот на македонскиот непокор, меѓутоа го изразува и символот на љубовта кон својот народ и кон својата татковина. Почитувањето на делото на илинденците всушност е знак на почит спрема големите дела на македонскиот народ низ историјата, меѓутоа и кон вековниот дострел на илинденските револуционери и почит кон идеалот кој што бил основа за сите понатамошни акции и активности за извојување на слободата и правдата. Тежок и трнлив бил патот на македонскиот народ, тежок и трнлив бил патот до изборување до вистината и слободата. Меѓутоа не бил и непреоден за македонецот, затоа што тој секогаш наоѓал начин да го изоди. Идеалите на илинденците треба да бидат идеали на сите генерации. Секој македонец во себе треба да го носи илинден, каде и да оди и каде и да живее по светот. За слобода се бориме, за неја умираме. На ова место почиваат војводата Јордан Пиперката од село Козица, Кузман Тодоровски од село Бабино, Милош Трајковски од село Бабино и Ѓорѓе Бошковски од Мало Црско. Ова е почивалиштето на тројцата славни херои и единомни војводата Јордан Пиперката. На ова место се погребани, бидејќи дотука им дозволувал турскиот аскер. Бидејќи доколку војводата бил погребан во селото Козица, се стравувало дека селото ќе биде запалено, или доколку во некој од ближните села биде погребан, исто така се стравувало дека тоа селото ќе биде погребан и биде запалено. И затоа одбора на ова место се решна да биде нивни вечен дом.
Јас сум Горан Николовски, член сум на Кичевско-Мавровската и Демирхисарска конјаница. Денес пристигнавме во славно Велмевци, тука мал одмор и продолжуваме за Свети Илија. Тој се наоѓа манастирот на Илинска планина, тука ќе преноќиме и со Господ напред продолжуваме патот за Смилево. Почитувани мои, откако Кичевско-Мавровско-Горно-Реканската којница им одаде почит на Јордан Пиперката и комитите од неговата чета, каде што овде во селото Велмевци им се наоѓаат вечните почивалишта, коњаниците го продолжија својот пат низ Демирхисарско кон Илинскиот манастир Свети Илија, низ затарот на селото Големо Илино, низ административниот центар на општина Демирхисар, градот Демирхисар, накачувајќи по јужните ограноци на Бигла планина, пристигнувајќи во приклучерието во револуционерното село Смилево, родното село на Дамјан Груев, местото каде што во 1903 година од 2 до 7 мај во селото Смилево на Битолскиот револуционерен округ е одржан конгрес, каде што на овој конгрес бил ставен крај на полемиките околу прашањето за востание, каде што било решено да се крене востание во Битолскиот револуционерен округ, а со тоа и во цела Македонија и Одринско, да му одадат почит на овој великан на македонската борба за слобода и на сите херои, знаени и незнаени, кои ги положија своите животи на ударот за слободата на Ѓорѓи Сугарев, Парашке Цветков, Никола Петров Русински, како представници на Битолскиот револуционерен реон, на Јордан Пиперката и Димитар Матлиев од Демирхисарскиот револуционерен реон, на Никола Карев од Клишевскиот револуционерен реон, на Тома Николов, Димитар Спространов, Васил Попов, војводите Арсо, Јанко и Ванчо Мицкови од Кичевскиот реон, на Петар Рацев, Јордан Тренков и Тале Христов од Пилевскиот реон, на Славејко Арсов и Велјан Илиев од Ресенскиот реон, на Георги Папанчев и Михаил Чавков од Леринскиот реон, на Васил Чакаларов и Пандо Кљашев од Костурскиот реон, на Лука Грубчев, Христо Узонов, Тасе Христов и Агрир Маринчев од Охридскиот револуционерен реон. Мили чеда на мајка разделени, тешка. Еве денес го одбележуваме еден од најголемите, еден од најсветлите, ако не и најголемиот и најсветлиот датум во историјата на македонскиот народ, Илинден. Денот кога се подсетуваме на епохалното Илинденско востание 1903 година, меѓутоа и на 2 август 1944 година, кога е држано првото заседание на АСТО и кога практично се удрени темелите на Република Македонија. Денеска, на овој ден, практично ние го одбележуваме остварувањето на сонот на сите оние родолюби и револуционери кои што сонуваа, живееја, работеа, меѓутоа и ги дадоа своите животи за независна држава на македонскиот народ. Овие илинденци се вградија како живи камења во најцврстиот бедем за опстојување на Македонија и на македонскиот народ. И ние врз основа на темелите кои што тие ги поставија, го надградуваме и го доусовршуваме македонското национално дело. Почитувани мои, откако преноќивме во револуционерното село Смилево, утредента рано во зорите, пред самото изгрее сонце, Кичевско-Мавровско-Горно-Реканската којница својот пат го продолжи исто така кон едно од многуте револуционерни села во Македонија, опеано во многу обнародени македонски песни, селото Прибилци, кое село е опеано по познатата песна "Ај излези Ѓурѓо, ај излези сестро, да ги видиш комитите", чија прва народна верзија испеана за ова село, ќе се обидам преку мојата, така да речам, неучтива поезија да ви ја пренесам во продолжение на оваа репортажа. Излези Ѓурѓо надвор во дворо,
па распули се горе в балконо, да и видиш Ѓурѓо комитите како се редат на 3 реда, по 100 души, Ѓурѓо 300 души, а со ними и 9 војводи. Право легва в село Могила, та таму гура да ми трга. Гура трга, клетви зема. Кој ќе ми оди во село Прибилци? Гура му падна на Ордан пиперката. Тој ми оди в село Прибилци. Село Прибилци кај тој мудуро, за да му земи до 300 лири, до 300 лири се жолти пари, да и наоружа сите четници. Го сардиса село Прибилци и го фатија мудуро таму, па му зедоа до 300 лири и тефтерите. Му исправија сите бајраци и крстовите. Ја расврлија сета вергија и ми собра спајваците. Ми застанале до 10 дена. Абер ми дојде дури битола, достигнала е турскана војска и се завати голема борба. Што ми испадна турската војска, го оставиле село Прибилци. Почитувани мои, во селото Прибилци речиси нешто повеќе од 150 години, па се до денеска се негува еден стар комитски адет, каде што кога секој комита пред да стане комита и да земе заклетва пред револуционерната организација, најпрво благослов добивал од неговиот татко, кој на својот син му предавал кама и револвер, велејчи му: благословен си од Бога кога се роди. Сега благословен си и од мене, синко. Нека Господ Бог сполај му нему, ти го осветли патот каде си тргнал. Предлагам да го погледнете овој некогашен револуционерен обред во ова село, кое денеска има само празнично значење во продолжение на оваа репортажа. Револвер Магнум 357. Роси, купен од Франконија од Германија, а произведен во Бразил. Му го поклонувам на внукот Горан. По последното преночиште на Кичевско-Мавровско-Горно-Реканската којница во Демихисарското село Прибилци го продолжи својот пат, накачувајќи во питомите падини на Бушева планина, поминувајќи покрај атарот на Демихисарското село Журче, покрај атарот на Крушевското село Ослилци, пристигнал во јужната падина на Крушевската Корија, каде што се сретна со другите којњаници, каде што на сам ден на Илинден, сега со заедничко име Илинденски марш 2017, со свечено дефиле, кое започна од Крушевското гумење, се упати на Мечкин камен да се поклони пред сите илинденци кои ги положија своите животи за слободна и независна Македонија. Нека им е вечна слава на сите паднати војводи и херои за ослободувањето на македонскиот народ од поробувачите. За оваа денешна слобода која што ние имаме како македонски народ, многу млади луѓе ги положиле своите животи и за време на илинденскиот период, и за предилинденскиот период, но и за време на Втората светска војна. Во оваа прилика јас сакам да споменам само неколку имиња и нека не би биде забележено ако некого испуштам. Значи тука пред се би подсетил на славните јунаци на македонскиот народ, на Гоце Делчев, на Даме Груев,
на Пито Гули, на Јордан Пиперката, на Никола Карев и на многу други. И за време на Втората светска војна би ги споменал имињата на Методи Андоновченто, на Кузбен Јосифовски Питу, на Мирче Ацев, на Кире Гавриловски Јане, на Киро Нацевски Фетак, на Злате Малаковски, на Панче Поповски, на Елпида Караманди, на Мирка Кинова и на многу други луѓе кои што оставиле белег на своето време и чии што имиња ќе останат трајно врежани во златната историја на македонскиот народ.